Кумановецот Бобан Цаневски повеќе ги милува фестивалските настани и случувања, така што тој често се појавува на речиси сите фестивалски настапи. Како што вели, фестивалите претставуваат лична карта на самиот пејач. Ти не плаши, мајко, што сум далеку и сам, и не кревај магли, силни јадови, својот пат затрупан сѐ уште го знам. Ако згрешам, нека изгорам. Фестивалите се една лична карта на секој пејач кој ќе се појави на тој фестивал, вели Бобан Цаневски, кој во голема мера е застапен речиси на сите фестивалски изданија во нашата земја. Тој особено милува да биде дел од фестивалските вечери и секако да пласира нова песна на тоа место. Јас знам дека некои од пејачите можеби не ќе дојдат, меѓутоа сметам дека секој пејач треба да биде на фестивалите, посебно на Валандово, на Цветници, на сите фестивали, еве, на Охридски. Каде што секој што има нова песна може да ја представи, може да ја испее, обично на Валандово со народниот оркестар кој звучи супер и таму може човек, мислам, пејач може да испее како што треба, бидејќи све иде лајв. Бобан бележеше бројни музички настапи во изминатиот летен период, особено приватни веселби и свадби. За следниот период најавува исто така полна работна агенда низ нашата земја. Еј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Еј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгорам.